Малку е познат податок од дека во подрумот од црковниот храм Свети Кирил и Методи во Прилеп меѓу прилепчани попознат како Параклис, кој е граден во периодот од 1926 до 1936 година како продолжение на веќе постоечкиот Параклис, кој датира уште од 1884 година, се наоѓа и гробница на над 3000 загинати војници од Првата светска војна, меѓу кои најмногу српски. Во костурницата има скромен иконостас, 8 гробни обележија, а зачуван е и венец, кој го символизира тогашното кралство Сахаса. Според старешината на овој храм, отец Веле, иако гробницата има своја видно историско значење, сепак таа не е споменик на културата, а поради немање средства, со децении била и запуштена. Последниве неколку години на негова иницијатива, гробницата е доведена до едно подостоинствено ниво. Имаме дури и аплицирано и во Министерството за култура, дај Боже да може да се изнајде начин, да може да се помогне. И апелираме до сите добронамерни луѓе кои што би можеле да донираат, да ја средиме и ова долна црква, како што викаме, и да може и тука да започне редовен литургиски богослужбен живот. Отец Веле појаснува дека податоците за бројот на погребаните војници, како и за тоа од која националност се тие, се многу скудни. Неофицијално до сега само еднаш бил направен обид за отворање на гробницата, со цел евентуално доаѓање до поверодостојни податоци, но поради тогашните обштествено-политички прилики се останало само на неуспешниот обид. Тука почиват сите оние кои што загинале од српската војска и кои што биле и од Македонија мобилизирани во самата српска војска. Почнуваме да работиме на тоа, собираме информации, имаме кои што ги пронајдов во другите простори, помошни простори, постари документи кои што ги истражуваме сега, нели, и ги проучуваме. Инаку, според некои српски историски податоци, се смета дека оваа гробница е една од најголемите надвор од Србија, во која почиваат коски на загинати српски војници. Од тие причини таа деновиве беше посетена и од 15 српски велосипедисти, кои патуваа од Солун преку Водени Битола во рамките на проектот по патеките на Солунците, а по повод 100 години од пробивот на Солунскиот фронт.